Опозицијата сега веќе во период од 10 години се застапува за донесување на закон за млади, кој што ќе го регулира и ќе помогне да го поддржи организирањето на младите и посебно учеството на младите. Во фаза во која што законот за млади е повлечен од собраниска процедура, сакаме да го искористиме периодот во кој што ние како коалиција сега преку нашите членки сакаме да обезбедиме простор за поширока дискусија помеѓу младите и младинските организации, сите оние кои што се дел од решенијата за законот за млади, да ги слушнеме нивните мислења, предлози за подобрување на самиот закон и да ги предложиме до Министерството за правда, се надевам, кој што како министерство, како предлагач на законот би ги прифатил и повторно би го вратил законот во собрание. Во таа насока организираме 11 локални дискусии во 11 градови во Македонија, на кои што разговараме со младите, со младинските организации, со институциите, за нивните мислења, што е она што во овој предлог закон треба да се подобри, во кои елементи или во кои делови. Наш став на коалицијата сега е дека овој предлог закон треба да се подобри и што побрзо да се врати во собраниска процедура, така што младите би имале можност што поскоро да имаат право да учествуваат во работата на локално ниво во советите на општините и би имале можност и простор како да го искажат својот глас, односно својата потреба за решавање на проблемите со кои што секојдневно се соочуваат. Со овој закон ќе се загарантира учеството на младите во работата на советите на локално ниво и со овој закон ќе се обезбеди институционално учество и дијалог помеѓу младите, младинските организации и владините институции кои што се задолжени за потребите, односно решавање на проблемите на младите луѓе. Она што ние како коалиција сега сме најзаинтересирани за овој закон е примена на моделот на советите на млади, кој што веќе 5 години го пилотираме во различни општини и како концепт го предложиме во овој предлог закон. Со истиот ќе се обезбеди можност сите млади во државата, во сите општини да имаат право да учествуваат и да предлагаат соодветни решенија за политиките и одлуките кои што ги носат возрасните избрани советници.